Почитувани, добродојдовте на официјалното потпишување на Меморандум за меѓународен развој и соработка помеѓу Владата на Република Северна Македонија и Владата на Република Словенија за периодот 2020-2021. Të nderuar, mirë se erdhët në nënshkrimin zyrtar të Memorandumit për Zhvillim Ndërkombëtar dhe Bashkëpunim mes Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Qeverisë së Republikës së Slovenisë për periudhën 2020-2021. Меморандумот ќе го потпишат заменик претседателот на владата задолжен за европски прашања и национален координатор за странска помош Бујар Османи и амбасадорот на Република Словенија Милан Јазвец. Memorandumin do ta nënshkruajnë zëvendëskryetari i Qeverisë për Çështje Evropiane dhe koordinator nacional i ndihmës së huaj Bujar Osmani dhe ambasadori i Republikës së Slovenisë Milan Jazbec. Spoštovani, dobrodošli na uradno podpisovanje memoranduma za mednarodni razvoj in sodelovanje med Vlado Republike Severne Makedonije in Vlado Republike Slovenije za obdobje 2020-2021. Memorandum bosta podpisala namestnik predsednika vlade, ki je zadolžen za evropske zadeve, in nacionalni koordinator za tujo pomoč Bujar Osmani in veleposlanik Republike Slovenije Milan Jazbec. Ваши екселенции, повелете, Shkëlqesi tuaja, urdhëroni. Vaše ekscelencije, izvolite. Повелете, ако имате кратко обраќање. Izvolite za kratko izjavo. Добро, дозволете на почеток да изразам задоволство за присуството на господинот Дејан Жидан, претседател на Државниот збор на Република Словенија, и премиерот Оливер Спасовски. Навистина е чест вашето присуство на потпишувањето на овој меморандум, кој што претставува само континуитет на досегашната соработка и поддршка од страна на Република Словенија. Dovolite, da izrazim zadovoljstvo nad prisotnostjo predsednika Državnega zbora Republike Slovenije Dejana Židana in premierja vlade Republike Severne Makedonije Oliverja Spasovskega. Ta memorandum je samo nadaljevanje že prejšnjih memorandumov. Иначе да објаснам дека се работи за поддршка во вредност од околу 2 милиони евра, кое што владата на Република Словенија ги дава на нашата држава, пред се за кофинансирање на инфраструктурни проекти кои што се однесуваат за снабдување со вода за пиење во неколку општини, но и за поддршка на цивилниот сектор во евроинтегративниот процес, со што Словенија не само што дава политичка поддршка, туку и техничка поддршка на евроинтегративниот процес. Rad bi povedal, da gre tukaj za približno 2 milijona evrov, ki jih Slovenija daje Republiki Makedoniji. To so sredstva predvsem za infrastrukturo in za oskrbovanje z vodo v nekaterih makedonskih občinah. Prav tako pa je tukaj tudi tehnična pomoč, ne samo politična, v pristopanju v evrointegracije. И дозволете на крај преку нашиот гостин да се заблагодарам на граѓаните на Република Словенија, односно на даночните обврзници на Словенија, кои што еве се одлучија нивните средства да ги определат за нашите општини, и тоа е само знак за нашата искрена и континуирана соработка. Dovolite, da se preko gosta zahvalim prebivalcem Slovenije, slovenskim davkoplačevalcem, ki so se odločili, da bodo del svojih sredstev namenili makedonskim občinam, kar je samo dokaz za naše iskreno prijateljstvo. Благодарам. Повелете. Spoštovani predsednik Slovenskega državnega zbora, gospod Dejan Židan, spoštovani predsednik Vlade Republike Severne Makedonije, gospod Oliver Spasovski, spoštovani podpredsednik, prijatelj Bujar Osmani, dragi vsi. Почитуван претседател на Државниот збор на Словенија, господинот Дејан Жидан, почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, Оливер Спасовски, почитуван заменик, господинот Бујар Османи, почитувани сите. Tudi jaz sem zelo vesel in počaščen, da sva pravkar s podpredsednikom vlade, prijateljem Bujarjem, podpisala ta memorandum in seveda se strinjam z vsem, kar je rekel. Bom dodal še nekaj svojih poudarkov in predvsem je pomembno to, da ta memorandum predstavlja nadaljevanje formalnega kritja in pa zagotavljanja dejanskega razvojnega sodelovanja, tehnične pomoči in vsestranske podpore naše države, Republiki Severni Makedoniji v njenem pripravljanju na vstop v Evropsko unijo. Ме радува дека сега со потпретседателот на Владата на Република Северна Македонија го потпишавме меморандумот, кој што претставува поддршка на Република Словенија во придружувањето на Северна Македонија кон Европската Унија. V minulih 15 letih, dobrih 15 letih je vaša država, danes Republika Severna Makedonija, slovenska prioriteta na področju mednarodnega razvojnega sodelovanja, prioriteta v geografskem smislu, hkrati pa so projekti, ki se izvajajo v vaši državi na področju ekologije, tudi tematska prioriteta. Se pravi, vaša država je dvojna prioriteta za našo državo v tem smislu. Сакам да кажам дека вашата држава во изминативе 15 години е приоритет за Република Словенија во областа на географската соработка и како и во областа на давањето на техничка помош во приближувањето на Европската Унија. V teh letih, v teh 15 letih je bilo vloženo, posredovano v razvoj makedonskih občin, v tisto, kar ljudje vsak dan čutijo na svoji koži, kaj je to Evropska unija in kaj je slovenska podpora, 20 milijonov evrov. Во последните 15 години било вложено во тоа што луѓето чувствуваат како што е Европската Унија, 20 милиони евра. In seveda ta memorandum zagotavlja nadaljevanje tega, to je ena stvar. Drugo, morda bi poudaril v tem smislu naslednji podatek, o katerem je tudi naš predsednik Židan govoril v vseh včerajšnjih, današnjih pogovorih. Del te podpore se nanaša tudi na možnosti in zagotavljanje študija mladih dijakov iz vaše države v Sloveniji. V Sloveniji trenutno študira skoraj 1000 študentov iz Severne Makedonije, številka se povečuje in to je seveda dodaten vidik spodbujanja sodelovanja, podpore in pa omogočanja mladim ljudem, da vidijo perspektivo v svojem življenju. Секако, овој меморандум е само продолжение на претходните меморандуми, а како што нагласи веќе и нашиот претседател, многу битен дел од овој меморандум е што македонските студенти, односно средношколци, можат да се запишат на факултетите во Словенија, да студираат под истите услови како словенечките. Сакам да кажам дека веќе околу 1000 студенти од Северна Македонија студира во Словенија, а тоа е дополнителен позитивен аспект на нашата соработка и нашата помош на Република Северна Македонија. In še zadnji stavek, dovolite mi, da izrazim moje in naše čestitke tebi, gospod podpredsednik Bujar Osmani, za to, kako se vaša država, kako vaš sekretariat koordinira pripravljanje, priprave na začetek pogajanj z Evropsko unijo. Jaz sem imel pred nekaj dnevi sestanek z nekaterimi tvojih sodelavcev, pripravljamo se na pomoč prevajanju acquisa v jezike, ki so uradni v vaši državi, in ob tem izražam čestitko za to veliko in zahtevno delo, predvsem pa je pomembno, da v obdobju, ko pričakujete pričetek pogajanj, ne čakate, ampak se pripravljate. Hvala tudi tebi za tvoj osebni prispevek in seveda želimo tu vse najboljše in bomo še naprej podpirali. И на крај сакам да ви честитам за тоа како вашата држава се подготвува на влегувањето на преговорите со Европската Унија. Сакам да го спомнам тука преведувањето на аки комунитер и затоа ви искрено честитам. И се надевам дека нашата соработка така и ќе продолжи. Почитувани, ви благодарам за присуството и вниманието. Ју фалемдерит пи презенцен туај. Zahvaljujem se vam za vašu prisutnost.